граѓаните вечерва на оваа пета форумска сесија слободно одлучија да најважни развојни програми како дел од буџетските програми бидат развојната програма Ј и Б, уредување на канал Крушевска Република со освоени 85 поени. Развојната програма ЈЛА, изградба на мрежа за гас со освоени 77 поени. Развојната програма ЈДА, изградба и реконструкција на локални патишта и улици со освоени 70 поени. Во рамките на оваа форумска сесија, граѓаните вечерва се одлучија и за три најприоритетни проекти, односно проектни иницијативи, кои се компатибилни со овие развојни програми за кои што тие се одлучија дека во наредната 2020 година се едни од најважните и на кои треба да им биде ставено најголем фокус во однос на нивната реализација. За најприоритетен проект вечерва граѓаните го избраа адаптација на улици и тротоари за достапност за лица со посебни потреби и поставување на рампи и звучна сигнализација. Втор по важност приоритет се одлучија за проектот поставување и обележување на автобуски постројки на места каде се чека за превоз на ученици. И третата проектна иницијатива, која тие сами ја предложија, а ја изгласија како најприоритетна, е реконструкции во основните училишта за енергетска ефикасност на зградите. Се надевам дека оваа е доволна потреба дека Општина Струмица работи транспарентно, отчетно и заедно со граѓаните работат на креирање на буџетот и во тој контекст реализација на истиот.